Во периодот на борбите за превласт над македонските и соседните простори, кон крајот на осмиот и во првата половина на деветиот век, меѓу дотогашните главни државни сили на Балканот, Бугарија и Византија, во основа се нарушува постоечката геополитичка ситуација на словените во Македонија. Дотогашните релативно мирни прилики во кои живееле словенските племиња на просторите на Македонија биле сосема пореметени. Се почнува со одбирањето на локации за населби на побезбедни места. Поголема група семејни заедници, најверојатно од повеќе населби во низината, основаат свое ново живеалиште на јужните и југозападните страни на Марковите кули и го нарекуваат Прилеп. Интересно е дека во изборот на местото не одлучил само факторот на пасивната безбедност, туку и потребата за организирана одбрана и контрола на што е можно поширокиот околен терен со најзначајните комуникации. Определувањето за Марковите кули како место на населба од страна на словените во овие сложени историски прилики, што е посебно интересно, има своја аналогија и во поранешните времиња на овој крај. Од истите причини, и луѓето од неолитот, бронзеното и потоа железното доба и античката Македонија основале населби на истото место. Кон тој избор за место на населба на Марковите кули во основа стојат истите причини. Марковите кули претставуваат една од најзначајните стратешки позиции на Пелагонија. Во последните години, со систематските археолошки истражувања на Марковите кули, откриени се бројни траги на поголема словенска населба во своја полна агломерациона комплексност. Стамбените целини ја зафаќале горната платформа и каменестите бокови на јужната и југозападната страна. Во подножието на седлото на Марковите кули, од јужната страна, се наоѓал општествено-политичкиот центар. Вечното пребивалиште на најраните прилепчани, пространите гробишта, било сместено во подножието на југоисточниот бок. При изборот на местото за куќи, посебно се водело сметка за просторните можности на расположливите површини на одделните камени масиви, за погодноста за пристап и нивниот однос кон природно овозможените комуникации меѓу стените. Местата каде што се наоѓаат трагите на едноставни дрвени објекти, обично се при хоризонтално издолжени природни продори меѓу камените масиви. Површините на кои се сместени целините на домовите се или нешто поголеми зарамнети платоа, или благи стрмнини. Во некои случаи, домовите се организираат на површините од неколку стени со различни висини и во природните шуплини меѓу нив. Со еден збор, рационално се користи секоја расположлива површина на стените и нивните шуплини. При изборот на местото за изградба на објектите кои служеле за одмор на жителите на домовите, посебно се водело сметка за заштитата од атмосферски води. Најповолно било она место кое било незначително издигнато над околниот терен. Кај местата каде што приливот на водата бил поголем, а истекот помал, најпрво се подигал подиум од штици и греди на ниски дрвени столбови, а потоа е градена другата конструкција на куќата. Каде што имало помал прилив на вода, а во случај подовите да не биле издигнати, се правеле помали канали надвор од куќата за одвод на водата во саканиот правец. Појава на помали канали за одвод на водата имаме и во самите подови на куќите. Во некои случаи куќите се градат над процепите на стените, па така сета надојдена вода поминува под нив. Стамбените објекти се по правило едноделни. Површината на просторот за одмор на една фамилија од тоа време изнесувала од 15 до 18 квадратни метри. Како што можеме да претпоставиме, врз основа на големините на домовите, тогашната фамилија во просек имала околу пет до шест членови. Во самата постапка при градењето на куќата за одмор, во првата фаза се обезбедувала нејзината основа. Спомнавме дека во некои случаи кога постои опасност од продор на вода, иако теренот е релативно рамен, се подига под на дрвени столбови. Столбовите се користат и во случаи кога е потребно рамнење на стрмиот терен. Кога површината на стената не е доволна за да се добие минимумот за простор на куќата, подната површина се извлекува надвор од рабовите на стената, слично на бочното извлекување на спратовите еркери во фолклорната архитектура на современа Македонија. Според сочуваните траги на различните пунктови, постапката при градењето на куќата е скоро секогаш иста. На одредени места по линијата на основата на куќата со длета се изведувани кружни вдлабнувања во стената за дрвени вертикални носачи на кровната конструкција. Кај приближно четвртестите основи, такви вдлабнувања се изведувани на аглите. Нивниот пречник изнесува од 10 до 25 сантиметри. По линијата на основата се изведуваат низа помали кружни вдлабнувања во колје, малце вовлечени од линијата на вертикалните носачи на кровната конструкција, низ кои подоцна се вплетуваат прачки и на тој начин се формираат плетерни ѕидови. Детални траги на врата најдовме само кај зградата за одмор за луѓе јужно од пунктот 59. Вратата се наоѓа на источната страна на објектот. Кровната конструкција се изведувала од ист материјал како и зидовите, од облици, колје и прачки. Примери како изгледале куќите за живеење во 9-тиот до 11-тиот век во Прилеп имаме во колибите во селата околу Преспа и Охридското езеро. Најрепрезентативна целина со колиби до неодамна имавме во селото Трпејца на брегот на Охридското езеро. Пристапот до објектите на потешко достапните возвишувања се обезбедувал со скали вклесани во стена. Некогаш тоа се обични засеци во стена, доволни само да се прифати човечката нога. Некогаш тоа се внимателно изведени скали со зарамнети хоризонтални и вертикални површини. Од прилепските куќи во тоа време сочувани се бројни примероци на основен инвентар, изведен во каменета подлога. Огништето или печката секако претставувале еден од најзначајните објекти во куќата. Најчести се траги на отворени огништа директно на подовите на површината од стените. Во некои куќи, во просторијата помеѓу и над стените, огништето се наоѓа во помали кружни јами или коритести вглабнувања во стените, сместени во левиот крај на издигнатите камени банаци. Дел од работниот инвентар на жителите на Марковите кули исто така бил вклесен во камените подлоги на теренот. Тоа се ступи, мелници, корита за мешање на лебно тесто, системи за цедење на сок од грозје, јами за складирање на зрнеста храна, потоа јами и корита за разни намени. Во стените често среќаваме и остатоци од долни делови на рачни мелници. Пречниците на овие мелници обично изнесуваат 44 до 60 сантиметри. Еден примерок е пронајден со пречник од 70 сантиметри. Долните делови од мелниците, кои ни се поцелосно сочувани, на еден свој дел имаат помало проширување низ кое излегувало сомеленото брашно. Најбројни наоди на вклесан инвентар во стените на Марковите кули претставуваат коритата. Тие се со разни облици, големини и намени. Најчесто се со правоаголна основа, а потоа овални. Површините некогаш им се мали, 29 со 32 сантиметра, а некогаш достигнуваат површина 112 со 53 сантиметра. Главно се наоѓаат вклесани во рамни подни површини, а некогаш во помали камени масиви, лесно издигнати над подот. Во овој втор случај се формира ѕид на коритото од предната страна, во кој наоѓаме отвор за истечување на најверојатно веќе употребената вода за миење на ткаенини или други материјали. Важен инвентар на секоја куќа биле овалните корита за мешање на лебно тесто. Најсложени системи на инвентар во стената претставуваат комбинациите на корита за цедење сок од грозје. Се состојат од корита на повисоко ниво, корита на пониско ниво, канали или премини кои ги поврзуваат и кружно вдлабнување под долното корито, кое со него исто така е поврзано со отвор и канал. Во горното корито се врши гмечење на грозјето. Сокот со парченца грозје протекува низ отворот и каналот во долното корито, во кое се задржуваат цврстите материи, а чистиот сок низ предниот отвор на коритото истечува по краткиот канал во кружното вдлабнување, откаде што се црпи и преточува во садови, каде што подоцна ќе се изврши ферментација. Како еден од најинтересните пунктови на раносредновековниот чист словенски Прилеп, со куќи разместени по стените на Марковите кули, се истакнува едно одвоено место на кое се организирале советувања на неговите жители. Тоа место е означено со простор во облик на блага падина, јужно под седлото на Марковите кули. Од источната, западната и северната страна обиколено со високи издигнати стени. Во највисоката скала на таа гранитна маса се истакнува вклесано седиште, од задната и бочната страна окружено со низа кружни вдлабнувања за дрвени облици, кои некогаш формирале ѕид за физичка заштита на оној кој на него седел. Во исто време тие облици можеле да бидат и дел од конструкцијата на дрвен балдахин над тронот. Просторот околу тронот можел да прими повеќе од стотина луѓе. Присуството на овој споменик, а и неговата нужност во средновековниот Прилеп е сосема разбирлива, кога се има предвид дека во раниот среден век Прилеп бил еден од најзначајните војни и политички управни центри, што можеме, покрај другото, да го наслутиме и преку откритијата на бројни траги на голема населба од тоа време. Кон тоа оди во прилог и фактот на идеалната географска положба со посебни стратегиски одлики. Интересно е да се спомене дека по поразот на Беласица во 1014 година, цар Самуил го одбрал токму Прилеп за место на одмор и место каде што требало да се одредат првите мерки за прегрупирање на расположливите воени сили, со цел да се спречи натамошното продирање на непријателот во сопствените територии. Натписот на мермерниот столб пред црквата Свети Архангел Михаил во Варош од 996 година ни зборува за смртта на епископот Андрија, што пак индиректно ни укажува дека Прилеп во времето на цар Самуил бил и епископски центар. Во врска со овој натпис треба посебно да се подвлече дека тој претставува најстар епиграфски кирилски споменик сочуван во нашата земја. Појавата на советување и одлучување по најважните прашања за егзистенцијата на словенските заедници, вклучувајќи го и изборот на нивни старешини, жупани или старци, познат е во пишаните историски извори од времето на почетокот на населувањето на словените на јужнословенските простори. Тоа е институција веќе позната кај сите словенски народи. Кај Русите е вече, кај Украинците виче, кај Србите веће, кај Хрватите вијеће, кај Чесите веце, кај Пољаците вјец. Сите овие изрази водат потекло од старословенското веште. Тронот во Прилеп и војводскиот престол на Госпосветското поле во Корушка претставуваат единствени најстари државно-правни споменици на јужните Словени. Во ова време умрените жители се погребувале во некрополата во подножието на југоисточниот бок од Марковите кули. Од таа огромна некропола досега се испитани само 218 гробови. Сите тие гробови се со едноставна конструкција, омеѓани со обични парчиња од камен. Често умрените биле закопувани директно в земја. По обичај на словенските некрополи, гробовите се сместени во редови. Ориентацијата на гробовите, покрај незначителни отстапувања, главно е по линијата запад-исток. Умрените во гробовите се положувани на грб со главата на западната страна. Гробните прилози се доста скромни. Кај жените е најчест едноставен накит од бакар или бронза во облик на белезица. Понекогаш во гробовите се пронајдени и ножеви. досегашните истражувања на оваа некропола не можеа да се уочат појави на поизразита општествена диференцијација меѓу тогашните жители на Прилеп. За религиозниот живот и верувањата на жителите на Прилеп во 9-тиот до 12-тиот век располагаме со многу малку податоци. Сигурно е дека по покрстувањето и во Прилеп се подигале богомољи. Причината што нивни остатоци не се сочувани, ја гледаме во тоа дека тие, како и куќите, биле градени од дрво. Сигурни траги на една христијанска богомоља наоѓаме југоисточно од манастирот Свети Архангел Михаил во Варош. Тој пункт претставува два камени платоа со приближна висинска позиција, меѓу себе одвоени со поголем процеп. На источното плато, при вертикално засечената стена, откриваме траги од една мала колиба со конструкција на ѕидовите и кровот од плетер. Во колибата имало место само за лежиште од греди и штици, премин и куполеста печка од глина. По големината, внатрешниот простор и расположливиот минимален инвентар, можно е да се оцени дека колибата и била наменета само на една личност. Во одгатнувањето на времето кога настанала оваа колиба и идентификацијата на животната мисија на нејзиниот жител, покрај она што порано го истакнавме, значаен момент е и сознанието дека овој локалитет се нарекува Светец. Времето на настанувањето и егзистенцијата на овие дрвени објекти пошироко можеме да ги врземе за преломот на 9-тиот и 10-тиот век до средината на 12-тиот век. Како корисник на самата колиба, директно би го поврзале еден од Климентовите ученици, кои се подготвувани во неговата школа во Охрид за мисионерска работа меѓу словенската паства, сѐ уште недоволно уцврстена во христијанската вера во рамките на неговата црковна диецеза. По смртта на овој мисионер, во првата половина или околу средината на 10-тиот век, на местото каде што била неговата колиба е организиран манастир. Тој постепено се ширел и егзистирал сѐ до средината на 12-тиот век, односно до времето кога почнал да се организира и гради манастирот Свети Архангел Михаил од поцврст материјал. Од времето пред втората половина на 12-тиот век не се пронајдени ни во остатоци цркви и манастири со византиски начин на градење и обликување. За постоењето на манастири во ова време во Прилеп зборува и еден ерменски натпис на мермерна плоча, откриен при археолошките ископувања во Варош. Натписот е од 1002 година и во него се зборува за постоењето на манастирот Свети Апостоли и неговиот игумен Атанасие. По ликвидирањето на Самуиловата држава, и Прилеп е вклучен во рамките на Византиската држава за подолго време, сѐ до 13-тиот век. Во наодите од археолошките ископувања, можевме да утврдиме дека супериорноста на византиската култура не ги импресионирала многу тогашните прилепчани. Тие долго успевале да им се спротивстават на новините, а останале верни на куќата и начинот на живот на своите предци. Со постепената колонизација на несловенскиот елемент во овие краишта и со нивната концентрација во идните градски езгра, се создаваат нови културни репрезенти, различни од словенските. Единствениот репрезентативен примерок од византиското уметничко наследство од овие времиња, кој не се сочувал, претставуваат остатоците од фреско композицијата од втората половина на 11-тиот век, насликани на гранитна стена и пронајдени под подот на црквата Свети Архангел Михаил. Првобитно, таа стена била над денешната црква, подоцна се откршила, се лизнала и се задржала во големи парчиња на местото каде што ја пронајдовме. сосема се сочувала главата на Архангел Михаил. По своите квалитети, сочуваниот примерок може да се смести меѓу најрепрезентативните византиски уметнички дела од ова време.